Да, продолжуваме со емисијата, како што најавивме, тука во студиото го имаме господинот Јанко Бачев, председател на Единствена Македонија, кој настапува на овие избори самостојно со своја коалиција. Господине Бачев, добро дојдовте во студио 10. Добро утро за гледачи на ТВ24. Еве за почеток представување за вас, за вашиот настап на изборите, како настапувате, со кого, која е вашата стратегија? Па вака сега, ова е добра прилика да кажам дека бидејќи малку се знае во јавноста, Единствена Македонија на овие избори го направи најширокото можно обединување во Македонија, бидејќи настапуваме со 8 субјекти. Сдруженијето на пензионери за достоинствен живот, Унијата на ветерани на ВМРО 1990, Сдруженијето на антички македонци, Македонското патриотско сдружение Тврдокорни, Македонската научна академија, Институтот за Семакедонско национално обединување, Сдруженијето на обесправените од Центро и Сдруженијето на тутунари, тутуноберачи. Значи, ова е многу битно да го потенцирам, значи направено е до национално и социјално обединување. Опфатени се национални и социјални категории, тоа е нешто најидеалното според мене што може да го има Македонија. И што е посебно интересно за пензионерите, за прв пат имаат историска шанса да влезат во парламентот и сами да си го решат проблемот со пензионерскиот проблем. И за таа цел ние повеќе од половината од листите им отстапивме на пензионерите кај нас и сега тие, како што кажав, тоа веќе е познато, е најсилната гласачка, да кажеме, група, социјална група, преку 300.000 луѓе пензионери во Македонија. И тие сега, доколку бидат единствени, доколку бидат сплотени, доколку си ги поддржат сами нашите листи кои што ги водат, неколку листи кои што ги водат пензионери, доколку си влезат внатре со пратеници, без нив ќе не може да состави влада никој во оваа држава и тогаш се отвара патот сами да си го решат пензионерскиот проблем, бидејќи Единствена Македонија е единствената партија која година дена назад на тие познати протести пензионерите што ги правеа пред владата, пред собранието, кои беа историски први и најголеми пензионерски протести во државата, ние целосно застанавме за нив и дури на 15 ноември лани заедно поднесовме два предлог закони во собранието, закон за измени и дополнување на пензиското и инвалидското осигурување и на закон за здравствено осигурување и во основа сега да не ги образлагам, во основа трите основни барања во тие закони се линеарно зголемување на пензиите, минимална пензија во висина на минималната плата и ослободување од партиципација. Тоа е поднесено во парламентот, меѓутоа додека функционираше парламентот, ниту една партија не ги прифати овие законски измени и затоа слободно може да кажам сега дека пензионерите повторно ги лажат овие двете големи партии СДСМ и ВМРО-ДПМН. Тие што направија? Не ги прифатија законските измени, СДСМ тогаш после нашиот закон, бидејќи виде дека пензионерите масовно ги прифаќаат овие нашите заложби да си влезат сами во парламентот. 2-3 месеци уназад Ковачевски нудише некои антикризни мерки, им даваше, па Мицковски сега били дека 5000 денари, ама таа тука треба се каже големата манипулација, 5000 денари и антикризни мерки, ама само во изборната година. Значи они ќе им ги дадат годинава без разлика влада кој ќе направи дали ВМРО-ДПМН и СДСМ, ама трајно не се решава проблемот на пензионерите. А ние нудиме трајно решение, значи линеарно да биде зголемување на пензиите во иднина трајно. А ова сега е предизборно ветување. Овие ќе им дават 5000 денари и толку. Ово им даваше Ковачевски овие антикризни мерки и толку. Тоа се лижавчиња со кои што ги лажат пензионерите и пак ги изманипулираат. Ако беа вистински во своите намери да го решат проблемот со пензионерите, они требаше во собранието кога ги поднесовме законите во ноември лани да ги усвојат и ќе беше завршена работа, ќе немаше сега потреба пензионерите да бидат на листи и да влегуваат во парламентот. Затоа сега значи ние покрај пензионерите, значи ги спомнав другите субјекти, го направивме најширокото можно обединување, тоа е тоа народот и што го сака. Го споивме националното и социјалното и сега на потек е народот. Настапувате ли во сите изборни единици? Настапуваме во 5, бидејќи во 6-та ни беше отврлена листата од ДИК поради технички проблем. Сега ве накратко можам да кажам, значи ние кога поднесовме листа во 6-та, нели на секоја листа треба да има по 20 кандидати. Таму поради технички проблеми дали компјутерот исфрлил едно лице, биле 19. И кога ДИК ни во рок од 48 часа ни ја врати да ја дополниме листата, ние ја дополнивме со нов кандидат, меѓутоа ДИК ни бараше да приложиме кон кандидатот и уверение од казнената евиденција. Меѓутоа тоа според законот, документите од казнена евиденција ги обезбедува ДИК. Така стои во законот, кога некој лице не ги исполнува условите, бидејќи не може да биде кандидат лице што е осудувано или што е на отслужување на казна затвор, и тие документи ги обезбедува ДИК. Меѓутоа нашата листа не беше отврлен кандидат, него беше нецелосна.
И ние доставивме нов кандидат, меѓутоа паралелно немавме таа, како се вика, потврда од казна евиденција, а тоа требаше ДИК да си го извади, меѓутоа не толкува дека требало ние тоа да си го извадиме, иако законот е јасен. Меѓутоа тоа не е битно, значи настапуваме во 5 изборни единици и еве сега сум тука веќе кај кандидатите да кажам дека имаме стварно квалитетни кандидати. Во првата изборна единица е Емилија Гелева, познат новинар во државата, ваша колешка. Во двојката имаме коносители Томе Димишковски, познат активист, бил неколку мандати член на Советот во Кисела вода, и професор доктор Вангел Симев, повозрастни се сеќаваат, беше пратеник 98 година и единствен пратеник кој не го гласаше тогашниот предавнички рамковен договор, поради што дојде во конфликт со Лупчо во тоа време, значи голем патриот. Во тројката е председател на пензионерите Драган Угриновски, во четворката сум јас носител и коносител познат доктор стоматолог од Пријелеп Илија Богатиновски, во петката е председателката на општинскиот комитет на Битола Мирена Мирчевски, храбра жена која што секој пат е на браникот на сите наши залагања, на одбрана на националните интереси, и затоа верувам дека со овие квалитетни кандидати и со нашите, така да ги кажем, условно коалициони партнери, бидејќи здруженијата може да бидат наши партнери, не може да бидат подносители на листи, затоа преку нас се поднесени тие листи, меѓутоа се наши сојузници, овие 8 здруженија што ги спомнав на овие избори, и настапуваме под бројот 8 на гласачкото ливче. Интересно е, гледаме дека се залагате за бојкот на претседателските избори. Значи не давате поддршка на ниту еден претседателски кандидат, особено на двата претседателски кандидати кои сега влегува во вториот круг. Зошто е така? Зошто повикувате на бојкот? Ќе кажам само први една така моја кратка анализа околу овие изборните резултати. Стварно се чудни изборните резултати. Значи кажа дека има излезност околу 49%. Значи тоа е малте не 50%. Меѓутоа, тоа не го приметува никој, дали свесно, дали ненамерно. Во Македонија има 1.800.000 гласачи. Цело време слушаме дека околу 500.000, 400-500.000 се иселени од Македонија. Тоа го слушаме стално веќе, тоа веќе и официјалните податоци го кажуваат. Ако е така, значи во Македонија фактички има околу 1.200.000 гласачи. И сега на таа бројка на 1.200.000 гласачи не се 50% излезност. Значи излезноста е 80%, што е нонсенс, незамисливо. А кажуваат 50%, ама 50% на 1.800.000. А на 1.200.000 тоа му доаѓа 80%. Значи тука има има некој манипулација направено, бидејќи според ова математика излезноста е фантастични 80%, што е за неверување. Од луѓето кои реално живеат во државата. Или пак, ако сите 1.800.000 се тука, тогаш веќе тоа држи 50%. Тогаш веќе ако сите 1.800.000 се тука, тогаш треба да со иронија да се обратиме до Ковачевски, до Мицковски или до било кој да кажеме, па чекате, вие го лажете народот, сите луѓе се тука, 1.800.000. Значи никој не е иселен. Ако е 50%, а сите знаеме дека еве ние одиме по Македонија, пусти градови. Иселеност голема, секој ден луѓето се иселуваат. И на таа фактичка бројка не е 80% излезност. Значи тука нешто има, тука е нешто. На што се сомневате? Па во никој случај не може 80% да биде излезноста на изборите. Ова што се случи, што го видовме. Ова сега пак околу што кажавте за неизлегување на претседателските избори. Околу претседателските избори, да. Тоа не го кажавме од причина што на овие избори нема вистински македонски кандидат. Нема за кој да гласа народот. Зошто го велам ова? Сега еве телеграфски само да. Зошто? Па имаме кандидати од двете најголеми, ајде да речеме македонски партии, од ВМРО, ДПМН и од СДС. Па имаме се, ајде да кажеме условно 5 македонски кандидати и 20 кандидати со пасош македонски. Ајде да кажеме за 5 македонски кандидати. Телеграфски. Значи тоа се контролирани од ист центар, тоа се странски марионети. Зошто го велам ова? Еве телеграфски. Стево Пендаровски, странски измекјар, марионета, предавник, одроден од македонскиот народ. Гордана Силјановска во владите на СДСМ, учесник во криминалната, нечестната и неморалната приватизација со која се оплячка народот. Беше учесник во владата кога се случи срамниот прием на Македонија во Обединетите нации. Покасно стана шарена револуционерка. Сега доаѓа не ја продаваат како ВМРО-вка, што е голем срам за ВМРО-вците. Максим Димитриевски. Сега глуми лудило, ќе го штител асном, секоја вечер ќе го штител асном идентитетот, јазикот, историјата. Па тоа е навреда за интелигенцијата на народот. Тоа не е од античко време, пред само 7 години тој истиот Максим Димитриевски на 1 август 2017 година беше пратеник, го гласаше бугарскиот договор.
на 17 јуни 2018 година седеше рамо до рамо со Заев, беше во раководството на СДС и го прифатија Преспанскиот договор. Со бугарскиот и со Преспанскиот договор се брише името, идентитетот, историјата и традицијата на македонскиот народ. Максим Димитриевски сето тоа го избриша Асном, го избриша името, го избриша идентитетот. Сега излегува на медицините вели ќе го штитам Асном, ќе го штитам ова јазикот, историјата. Значи, класична манипулација, играат на картата на заборавање на народот. Билјана Ванковска 2001 година после татковинската војна, како професор и како експерт, се залагаше за федерализација. Македонија да биде федерација меѓу македонците и албанците. И како незината другарка Гордана Цилјановска показно стана шарена револуционерка со која рушеше државата. Стефче Јакимовски 30 години шета лево-десно. Владите на ВМРО ДПМН, СДСМ. 90 година беше учесник во владите кога се донесе криминалната приватизација. Учесник во власта кога се смени 16 кракото македонско знаме со 16 кракото сонце. Учесник во власта кога се донесе предадничкиот рамковен договор. Учесник во власта како министер на СДСМ 2004 година кога се донесе територијалната поделба со која Кичево, Струга стана доминантно албански општини, Скопје стана двојазично. После формира партија и неговите два претенденци ги гласаа бугарскиот и преспанскиот договор. Значи, причината е што немаме вистински македонски кандидат за претседател, се тоа странски марионети од ИС-центар. Сега народот ќе ме праша зошто бойкотират, која е целта. Целта е, значи, ние како национален блок Македонија бойкотира. То малку го виде јавноста, за жал имавме целосна блокада од медиумите, ние водевме кога беше претседателска кампања од 2 април кога почна, нонстоп бевме на терен со брендираниот автобус Македонија бойкотира. Значи, целта е, доколку бидат неуспешни претседателските избори, ги направиме неуспешни, според уставот за 40 дена ќе има нови избори. Тогаш овој национален блок Македонија бойкотира, во кој се здруживме 25 организации, ќе понуди вистински македонски кандидат за претседател, за разлика од овие марионети. Тука тоа е, значи, основната причина и целта. Зошто господине Бачев не го понудивте веднаш на претседателските избори? Па сега сакаме да видиме дали народот ги прифаќа овие марионети, да го видиме расположението на народот. Фактички народот е пред еден предизвик. Значи да видиме, има пред себе едни марионети кои што се диригирани од ИС-центар, кои што нема разлика меѓу нив, и да видиме дали тоа народот ќе го прифати. Да видиме дали ќе престане веќе таа погубна практика во Македонија, народот да не гласа за концепти, за идеи, за личности, него да гласа стално против. Вие кого би кандидирале вие? Сега почетно да видиме, значи дали народот, дали во вториот круг ќе биде таа излезност. И не случајно ги направија изборите во изден. Значи они се уплашени, знаат дека излезност ќе нема. Ги направија во изден и сега тука претпоставам ќе се прават тие манипулации, кога ќе одат луѓето на гласачко ливче, одма ќе им дават по 2 ливчиња и за претседателски и за парламентарни. А треба по правилата да ги прашуваат дали луѓето сакат да земат 2 ливчиња. Они сега тоа ќе го прават, ќе им ги откинуваат 2 ливчиња, ќе им ги даваат за да го направат тој цензус. Ама тоа сега ќе видиме. Кога зборуваме за тој фамозен бойкот на изборите, гледаме дека тоа најмногу го збори ВМРО ДПМН и претседателот Мицкоски, кој вели дека ДУИ и СДСМ подготвуваат бойкот, нешто што СДСМ го демантира. Напротив, тие повикуваат на масовна излезност на изборите. ДУИ се нема се уште јасно изјаснето, но исто така не ни повикуваат на бойкот. Значи, кога зборуваме за бойкот, тоа го збори најмногу ВМРО ДПМН, дека на некој начин се плашат од евентуален бойкот, бидејќи нивниот кандидат води. И тоа убедливо на овие избори. Па види сега, точно е тоа, бидејќи според таа голема разлика, значи очекуваат доколку има излезност, да кажеме дека ќе победи. Меѓутоа, како што кажав, ако бидат неуспешни избори, овие марионети отпаѓаат. За 40 дена ќе има нови избори и овие марионети одат во историјата. Нема да бидат кандидати. Меѓутоа, како што кажав, тоа ќе видиме сега дали ќе успеат. А околу ова излезноста што е и околу разликата што се направи, тука вие сега пак се направија тие манипулации што палат кај народот, тој психолошки ефект. Вие да сега 2 дена пред изборите излегува Али Ахмети сред Скопје, кажува таму Мицковски, ти си дете на кекси, на млеко, внимавај што зборуваш, и УЧК се скандираше сред Скопје, и тоа го мобилизира албанското гласачко тело да гласа за Ахмети. Утредента овие од тој центар за комуникација на ВМРО ДПМН ги пуштија историјаните играчи на ВМРО, па тие и му порача Ахмети, внимавај, ти си бандит, после изборите одиш во затвор, ќе видиш што ќе се случи, па македонското гласачко тело се мобилизира, и така на 2 дена пред изборите створија една еуфорија. И тоа ме потсеќа мене, не знам дали ти се сеќаваш помладци, на првите избори, 11 ноември 90 година, се случи ова истото. Во првиот круг тогаш беа изборите по мнозински модел. Во првиот круг
СДСМ имаше 3-4 пратеника, ВМРО ДПМН немаше ни еден пратеник. Од овие мнозинските се во два круга. И сега меѓу двата круга гледате што се случи. Љубиша Георгиевски, покојниот, оди во Тетово, држи митинг и им вели на албанците сретото ќе ви ги сечеме канџите, ќе ви ги сечеме орлите. И ја сврти изборната математика на оба го. ВМРО во вториот круг освои 39 пратеника и беше победник на изборите. Значи со само една изјава ја сврти цела работа за 360 степени. И сега ова е исто што се случи на 2 дена пред изборите со Ахмети и со Дуи и со ВМРО ДПМН. Не велам дека тоа е класичен договор меѓу нив, меѓутоа несвесно тоа им одише во корист на тие двете партии. На двете партии и се стори таа еуфорија како што беше 90-та година. И јас не се сеќавам на 90-та толку, мислам се сеќавам на изјавата на Љубиша Георгиевски. Со таа изјава го смени текот на изборите, вториот круг ВМРО имаше 39 пратеника, ја освои власта, го победи СДСМ во 90-та година на првите избори. Но многу подобро се сеќавам на претходната коалиција на ВМРО ДПМН со Дуи, каде што многу чести беа тие искричења помеѓу Дуи и ВМРО ДПМН, иако беа заедно во коалиција, се сеќаваме на плоштадот, на Калето, на уривањето на Цар Душан споменикот, на тепачките и така натаму, кои на некој начин тогаш анализите велат дека секако им одат во корист на двете партии, си го билдаат рейтингот и сега видовме слична слика, што како што вие велите, не можеме да кажеме дека е договорена, но секако им оди во прилог. Па и оди во прилог, доволно е едниот да почне, другиот му одговари, тоа веќе оди во корист. Па видите се, тие изјави, тоа не треба да се некој голем аналитичар да знаеш на кој му одат во прилог. Излегува овој стред Скопје, вика учека, овие од Редните му викат бандит Ахмети, ќе те затвориме. Значи тоа се ствара така една еуфорија, затоа народот, пак ќе кажам сега, на овие избори треба, зашто јас инсистирам стално, мора да ги види биографиите на сите, треба да гласаат личности. Овие се што се врти сега во Македонија 20 години, сите тие се учесници во национални предавства и сега без срам и без перде излегуваат пред народот и пак ќе барат довербата. Кога зборуваме за тоа, некако гласачите во Македонија претежно се решаваат сепак да гласаат за традиционалните партии или поголемите партии, без разлика на тоа што многу често слушаме меѓу граѓаните кога зборуваме дека сите се исти, дека само се менуваат, дека ништо не се менува, но сепак ја даваат довербата за нив. Од време на време ќе излезе некој нов субјект, еве да речеме сега како Максим Димитриевски, како Левица претходно, имавме на времето нели Васил Тупурковски со ДЕА, такви моменти, но сепак големиве партии остануваат. И отприлика е слично и во албанскиот блок. Зошто е тоа така? Зошто луѓето критикуваат, но сепак се решаваат да гласаат за овие? Видете како сега. Ова сега со Максим Димитриевски нели еуфорично го најавија како големо изненадување. За мене тоа не е изненадување, бидејќи они си ги поделија гласовите во СДС. Тие се околу 250.000 гласови на СДС и сега ово им зема околу 80.000. Значи тоа е внатрешна поделба внатре. Поделба меѓу тие гласови што го поддржуваа и Заев претходно, тие се гласовите што се беа за рушење на Македонија, за Преспански договор, за Бугарски договор, значи он не зема ништо од патриотското македонско гласачко тело. Значи тие се таа бројка 250.000 и ово сега како резултат на тие внатрешни кавги им ги одзема тие гласови. И бидејќи пак го спомнав сега овој Максим Димитриевски, значи гледате преку него илустрирам како е тоа лигавине пред јавноста и како е таа манипулација пред јавноста. Бидејќи тој не е тоа пред 2000 години, него пред само 7 години е учесник во најголемите предавства. И сега што е поинтересно, 2017 година тој беше градоначалник во Куманово. 2021 сакаше уште еден мандат, меѓутоа дојдоа во конфликт со Спасовски и со Заев, бидејќи има оној друг кандидат во Куманово, еден доктор. И тој сите анализи кажуваат дека ќе победи. Тој доктор во Куманово и Заев така лежерно му кажа на Максим. Води се од партијата, прави си независни листи, што сакаш прави. Значи, така го отврли лежерно, бидејќи сите анализи им кажуваат дека тој докторот во Куманово ќе победи на локалните избори. Арно Заев и Спасовски изумија еден момент проценка, дека ВМРО ДПМН ќе застане зад него. Имаше свој кандидат во Куманово, а го поддржа Максим Димитриевски. Тони Михайловски беше тогаш кандидат. Ама ВМРО ДПМН го жртва својот кандидат, го поддржа овој и овој така стана градоначалник. Инаку ако беа они сигурни дека тоа ќе се случи, ќе му дадеа втор мандат и ќе го задржа. И ако беше он со Заев, со Спасовски, ако не влегуваше во конфликт, ќе си добиеше втор мандат, денеска ќе си беше во СДСМ и сега ќе викаше дека Бугарскиот договор и Преспанскиот договор се одлични. Сега ако се скара, не чинат. Значи не може ние така да ја водиме македонската политика. Гледате Македонија 30 години од такви предавства. Добро, но сепак без разлика на тоа,
анализите или анкетите пред изборите, еве да речеме 6 месеци пред изборите, покажуваа сосема друга слика. Еве ако направиме споредба на Левица и на Знам на Максим Димитриевски. Значи Левица имаше многу повисок рейтинг од Знам прво почна само да се појавува на анкети со 1%, па 2%, па 3% и така натаму. На овие председателски избори да ја надмине Левица дури рече се за дупло. Дали ќе биде така на парламентарните, не знаеме, ќе видиме, но сепак без разлика од каде ги црпи гласовите, многу му се зголеми поддршката, тоа е факт. Вие, тоа ќе го кажам сега, значи, доколку ние имавме потребната медиумска поддршка во јавноста, да ги кажуваме овие работи, дека тоа се проекти, како Максим Димитриевски и Левица, тоа се проекти по задача, по нарачка. Левица е формирана, тоа веќе сум го кажал во јавноста, 2015 година есента, кога Мијалков беше уши главен во ВМРО и овој Емил Димитриев беше генерален секретар. Тогаш е формирана, викнати се овие млади деца, дури овие сакале Апасиев во прв момент му понудиле партијата да се вика лабористичка, работничка партија. Така да се вика, овие им рекле чекај, ќе ви најдеме подобро име. Ќе бидете Левица, значи тоа е проект и после се прешалтуваа со Заев во шарената револуција, користејќи тие привилегии. Апасиев беше советник во кај Катица Јанева, а претходно пак додека ги одработува, кога ВМРО ја формира, овој Мијалков му купи стан на Апасиев во аеродром, да кажеме, еве со Ивица Коневски се врата до врата. Ивица Коневски поранешен градоначалник, што е во аеродром, таму со овој како главниот оперативец на Мијалков, значи таа беше партија по задача. И му се одолжи, му купија стан на овој во аеродром таму. И се тоа, да кажеме, лажни патриоти кои што го замајуваат народот. Еве сега слушнав Јана Јаоваш, нели, гостинка ќе ти биде ова исто од Левица носителка, па тоа девојчето Јован, или како беше, Јован така беше. Тоа девојчето, да кажеме, 2016 година во Прилеп, во Охрид, ја ишара цела куќа на македонскиот револуционер војвода и учител Христо Озунов со графити фашист по задача во тоа време во кампањата. И поднесоа кривична пријава, дојде Заев и ја скина кривичната пријава. И сега истата таа Левица, исто како Максим Димитриевски, се повикува на Асном, на Илинден, дека ќе ги штити, а за нив илинденците е токму ова сега што ќе ти биде гостинка после. За неа Христо Озунов е фашист, а Христо Озунов на своји 27 години го положил животот за оваа држава, за независна Македонија. Како илустрација, сакам да кажам, значи се тоа проекти. Да бевте сега заедно во дебата, па можевме за тоа лично да. Значи затоа народот треба да баре биографии. Треба да баре спасот на Македонија, но ево честни политичари со силна национална и патриотска определба, кои не шетале лево и десно за функции и кои што се спремни ако треба да живеат, да работат и ако треба да умрат за Македонија. Значи тоа е суштината ако сакаме ние напредок во оваа држава. Сега, ако ми дозволите, вие ќе ме прашате, сигурно народот ќе каже, па чекај сега Бачев, зошто тебе да ти веруваме? Тоа сака да ве прашам. Еве сите викаат честни сме, така? Еве со кој да сите излегуваат во јавноста и на митинзите од честни почестни. Вадат цели фермани програми, наредени страници на компјутер, препишени една од друга и да ги читаш прекрасни, сите програми убави. Меѓутоа не е тоа спасот на Македонија. Тие сите имаат програми, и Пендаровски, и Силјановска, и сите овие други партии. Тие немаат биографија. Тие имаат биографија на предавства што ги вршиле за Македонија. Јас сум горд што ја барам до вербата, мојата програма е мојата биографија. И сега тука да не биде ова гола реторика, ќе спомнам 2-3 моменти. Да, од програма. Не, од биографијата. Од биографијата, добро. Лични моменти, бидејќи народот може да каже зошто ти веруваме тебе. Јас сега моите програмски определби горе-доле се знаат. Тоа не е спорно. Еве телеграфски ќе ги набројам. Поништување на Преспанскиот договор, поништување на Бугарскиот договор, попис мора да има нов, бидејќи албанците лажно се прикажани со тој попис. Македонија, држава на македонскиот народ, со гарантирана положба на сите малцинства, службен јазик македонскиот јазик во Македонија, посебно за социјалниот дел, ревизија на криминалната и нечестната приватизација со која се оплечка народот. Имотот кој што 45 години наназад го создаваа сите работни луѓе во социјализмот, дојдоа едни транзитски бандити 90 година го оплячкаа. Понатаму, укинување на оваа тајната полиција, службата за државна безбедност и во краток рок од 6 месеци формирање на една мала, ефикасна и високо оперативна разузнавачка и контрразузнавачка служба која што ќе работи во интерес на народот, а не да го следи народот. Еве јас да кажеме тоа малку се знае во јавноста, не објавија. Јас ја добив сега службата на Управен суд, добив пресуда дека од 2018 кога ја водевме кампањата за бојкот на референдумот, 6 години до сега ме следеле, ме преслушкувале. И добив на суд и сега се должни АНБ
сега што ја викат поново за национална безбедност, да ми даде известување за собирањето на тајни податоци. Еве сега уште молчат, не постапуваат по правосудната пресуда, меѓутоа како и да е, тоа мора да го. Значи мора да таа служба да ја реформираме, да ја укинеме и една нова, по јасни критериуми, ефикасна служба. Али тоа програмски определби, како што кажав, не се битни. Сите во програмите имаат убави работи. Значи треба да излеземе со честно, со чисти биографии. Јас 20 години е мојата борба за Македонија. И тука само еве неколку лични моменти, да не излезе гола реторика. Татковинската војна 2001 година. Јас бев припадник на Министерството за внатрешни работи, поточно во управата за безбедност и контраразузнавање. Значи сум учествувал во таа војна кај што се гинело. Не сум бил припадник во Министерството за култура или за било кој, него кај што се гинело. Се зошто ова е битен момент? Јас сум човек кој што од најрана возраст, од мали деца, ги имам сите потребни документи за престој во најбогатите европски земји. Значи јас можам утре да си ја земам фамилијата, да го фатам првиот авион и нема да отидам таму како бегалец, него на мој имот во најбогатите земји во Европа, со престој со се. И зошто ова се битно да го потенцирам? 2001 година јас не го фатив авионот кога се гинеше. 2001 бев тука, а во таа 2001 година сите еден тогаш такви млади политичарчиња од СДС, да кажеме претежно, избегаа во Грција, бидејќи кога правевме таа мобилизација во 2001 година, сите избегаа, во главном беа мобилизирани деца од посиромашни семејства. И тие загинаа, од тие 80 што загинаа во војната. Овие сите избегаа тие младите, посебно од СДС. Кога победи Бранко Црвенковски на 15 септември 2002 година, сите се вратија, кој амбасадор, кој министер, кој директор. Значи, поентата ми е, јас и тогаш, а и сега, кога гледаме дека целата младина е настроена да бега, јас и сега сум тука, иако и сега можем да го фатам авионот, да се отидам со семејството. Меѓутоа, јас мојата борба е тука да се борам со мојот народ, јас сум 58 години и немам намера да ги менувам своите уверувања. Јас сум решен тука да останам. До кога ќе се борите, господине Бачев? До кога ќе... Моје е да се борам. Па еве втор момент, за да кажам дека народот треба да гледа биографија. И јас ја имав понудата да влезам не само сега, него уназад 10 години со СДС и со ВМРО сум имал понудата да влезам во тие коалиции. И таму ако влезете во тие коалиции, видите ги тие 20 партии што се во ВМРО и во СДСМ, сите нивни човек партии се тоа сателитски, сите нивни председатели после кога ќе победат стануваат директори. Кој пратеник, кој директор. И ја таму да одам, после изборите и мене ќе ми дадат директорско место. Ама не е смислата за директорско место. Мојата дејствување во Македонија е многу повисоко. Сега може претенциозно да кажем, јас имам мисија во Македонија. Сакам да видам ова држава срекна, национална, безбедна, со голема благосостојба. Значи јас сега да можев таму да отидам и ќе бев директор. Еве ги виделите едни партии крлежи. Од СДС избегаа во ВМРО. Еве да го илустрирам примерот преку еве пријател ми Стојан Чангелов. Сега верувам нема се налјути. Не го кажам тоа лично за него како илустрација. Што прават? Стојанче оди во ВМРО, бега од СДС, преговара со ВМРО, оди таму, седнува на маса и вика вака, не ви барам ништо, оставите ми го само истото место во таа агенција за пожари, кај е директор таму за ВЦУК. Оставите ми го само тоа место. Значи оставите ми фотелјата, не ви барам ништо друго. И сите се тие такви, тие партии, и ја можев да го направам тоа. Ама не е смислата за директорско место, смислата е многу повисока, ама јас жалам што ние имаме голема медиумска блокада. Овие наши идеи не може да допрат до Македонија. Еве ние водиме кампања и се што најстрашно, еве сега и на Facebook ме забранија. Зошто? На Facebook, да кажеме, има можност да водиш платена кампања. Пратив документација, од сега Facebook има нови правила за политичка кампања, мора да те потврдат. Пратив документи, лична карта, пасош, се што ми побара, ми враќаат повратен одговор, не може. Значи социјалните мрежи не ги спрече. Се не можам јас на Facebook, барем на Facebook да водам платена кампања да допреме до народот. Покрај медиумската блокада, значи ја имаме сега и кампањата на Facebook и јас така може би на шала со моите сопартии кога разговарам, викам па добро, се ме блокира на Facebook, ако е некаква утеха и Трамп го блокира на времето, нели го истучија од Твитер, од Facebook, од кај беше. Така што значи тешка е борбата, затоа нашата борба кампања во главно ја водиме на терен со флаери, со билборди, со непосредни средби очи во очи со народот. Така да и верувам дека овој пат народот ќе гласа за личности, нека бара биографии, бидејќи спасот на Македонија е во честни политичари, а се друго после, ако ние се вратиме државата назад, ќе направиме убаво место за живење, се друго е лесно. Економската наука се погрижила како се прави убава држава, како се прави држава со убави даноци, како се води убава земјоделска политика, како се води убава спортска политика, образовна политика. Зошто кај нас само треба честни политичари. Тоа зошто кај нас, господине Бачев, политичките елити тоа не успеваат да го направат, како што вие велите, економската наука го утврдила, има правила. Се знае,
не мора да си и премногу интелигентен, едноставно ќе видиш како се прави тоа во други земји, ќе препишеш, готово. И се враќаме на тоа, треба честни политичари. Но зошто? Зошто не И успеваме? тука, па ние гледаме тука, гледате кои влегуваат во политиката. Најобични голтари излегуваат од власта капиталисти. И не ги чепка никој, бидејќи се марионети. Овие од Брисел само им викаат, бидете послушни како дечиња, кој како се оди од власта, не го чепка никој. Еве, Зоран Заев на времето тоа ќе го направи. Да се случи тоа во нормална западна европска земја, па на клоци ќе го избркат, повеќе нема да има шанси во политиката. Он доаѓа премиер, Заев во тоа време прво што направи се зима лиценца за дрога на неговата фирма за марихуана, или тогаш ја легализира марихуаната. И тоа од позиција на премиер. Излегува од власта, не го чепка никој. Предходните што беа Љупчо, Бучковски, сега да не ги редим сите премиери наназад, освен можеби покојниот Љусев, кој што во тоа време првиот премиер тие година и пол имаше некоја така силна идеја за самостојна независна Македонија, тоа се друго е криминалци и бандити. Верувате ли во тоа што народот го збори дека големите партии цело време се договараат меѓу себе за да има некоја неказнивост? За да не се чепкаат. Они цело време имаат премолчен договор да не им го разбие монополот, да не влезе друга партија. Еве сега како ние, како единствена Македонија, ама не може да видат дека они се толку кусогледи, не може да видат дека доколку ние влеземе во парламентот како единствена Македонија. Јас не викам дека ќе освоиме не 60%, него многу е битно да влеземе ние во парламентот. Зошто го велам ова? Ако видите сега и Мицковски и Ковачевски кажуваат и 100% нека да освојат, они викат мора да имаме албанска партија. А албанските партии меѓу себе дали е едната, дали е опозицијата, дали не се разликуваат. Барањата им се исти. И во овие 30 години тоа непишено правило функционира. Македонска партија, албанска партија. И тоа е катастрофално за Македонија. Штетно бидејќи 30 години Македонија оди се понадоле. Затоа викам сега треба да влезе една патриотска партија во парламентот кој што ќе види некаков балансер меѓу овие двете, гарант на националните интереси, кој што во парламентот нема да го дозволи тоа со своите активности. Затоа се треба меѓу нив да има една таква патриотска партија меѓу двете партии. А ова е катастрофално за Македонија, македонско-албанска партија, две само во власта. И затоа верувам дека народот овој пат, јас барем за мене што се однесува, ја можам со крената глава да ја барам до вербата. Оти јас сум човек, кажав, со 30 годишна безпрекорна професионална кариера, без ниту една афера во својата кариера, имам полно право да ја барам до вербата. Јас сум човек за кој што нема папки во некои фиоки, утре да ме уценат, чекај, еве ја папка. Гледате со овие преслушкувани разговори во последните 10 години, за секој се што излезе по нешто. За Јанко Бачев нема ништо. Значи јас сум горд што ја барам до вербата и јас сум решен, значи до крај веќе на овие години немам намера да ги менувам своите верувања, спремен сум до крај да ја водам битката со мојот македонски народ. За вас најмногу се зборуваше поради името на партијата, поради боите, бидејќи бевте во Москва, дека на некој начин вие добивате пари од Русија, дека сте руски човек. Веројатно дека ако велите дека АНБ ве прослушкувала, и ако е тоа навистина така, не знам. Со судска пресуда е утврдено. Веројатно дека тука за тоа барале некакви докази. Одлично прашање, да го разјасниме и ова околу тоа фамозно руско влијание. Прво околу боите и името, тоа не е така бидејќи ние сме единствена Македонија. Во Русија има партија единствена Русија, ама Русија нема што да обединува. Единствена Македонија повеќе асоцира, ние имаме што повеќе да обединуваме. Околу боите што велите. Па тие се тие и боите во цела Европа во партиите. Ако видите сега е социјалдемократска сојуз. Тргнете по Европа сега во сите држави ќе видите социјалдемократски партии, со сина боја, со тупаница, со роза, или па тргнете овие десните партии по Европа, ќе видите лавот го имат. И сега значи тоа дека и ВМРО, ДПМН и СДСМ се плагијат партии. Значи тие се боите, тие се ознаките. Една или друга, тоа е во цела Европа така. Социјалдемократските ги имат тие, десните партии ги имат тие. Али сега тоа не е битно. Побитно е околу што кажавте, и тука ќе се надоврзам првен околу едни изјави на Стево Пендаровски во овој контекст што ги видов сега, што ги слушна во кампањата. Тоа е поразително за мене. Со тоа потврдува дека е марионета и што е уште пострашно манифестира незнаење. А Пендаровски е човек кој што дојде од академската заедница за председател, дојде од позиција на професор. Зошто велам незнаење? Еве од стручен аспект. Кажува ви како се поништи преспанскиот договор, вика Македонија ќе биде исфрлена од НАТО. Не е точно. Правна неписменост. Не е точно, значи нема основно познавање за НАТО, а председател на државата. Со договорот за НАТО од 4 април 1949 година не постои правна можност за исклучување на држава. Значи НАТО е меѓународна организација од затворен тип, влегувате со покана од другата страна, меѓутоа ако влезете внатре не постои правна можност да ве исфрлат.
Таму само постои правна можност, според членот 13, ако сами сакате да ја напуштите организацијата. Тоа е начинот како може да го напуштите НАТО. Не може никој да ве исфрли, значи сами доколку поднесете барање, може да се излезете од НАТО. И имало еден таков преседан во историјата на НАТО, 66 година Франција има излезено од НАТО, бидејќи беше незадоволна од доминантната улога на Велика Британија таму, но меѓутоа потоа Франција пак се врати во НАТО, така што значи Пендаровски покажува елементарно непознавање. А Преспанскиот договор може да се поништи. И јас тука во ова студио сум зборувал, моите последни 2 книги беа токму на таа тема. Едната беше меѓународно правните основи и постапката за поништување на договорот меѓу Македонија и Грција, втората беше договорите со Бугарија од 1947 и 2017 и планот за обединување на Пиринска Македонија со Народна република Македонија. Значи мојата дига околу Преспанскиот договор јасно се кажани основите по кои што може да се повика, бидејќи тој договор е спротивен на базичниот, основниот документ на меѓународното право на кој што почива меѓународната заедница. Тоа е Виенската конвенција за договорно право. Таму се повредени 3 основи, јас детално ги образложам во мојата книга, и тој договор може да се поништи. Тоа што го слушате од Заев, па Ковачевски, дека договорот е завршена работа, па и овие се од ВМРО ДПМН, Николовски, мојот против кандидат што е во четворката, и он кажува, тој договор е веќе завршен, нема што да го менуваме. Не е точно, народот нека заборави. Договорот е ништовен, може да се поништи, меѓутоа има едно големо ама. Треба храбра власт со национална и патриотска прелоба и да ја покране таа постапка. Тоа е првиот момент околу Пендаровски, да додам до руското влијание што кажавте. Ве молам само кратко, немаме многу време. Готово е заврши. И вториот момент вика на прашањето сега многу се експлоатира руско влијание на овие избори. Пендаровски вели сега нема многу големо руско влијание, имаше 2018. Не е точно, 2018 единствена Македонија беше предводник на 83 организации. Ја водевме кампањата за бойкот. Ние бевме 7 месеци по улиците и площадите и за тој референдум успеавме. И победивме најголемите светски актери. Септември 2018 тука дојдоа Меркел, Столтенберг, Могерини, Хан, повеќе министри на земјиченки на Европската унија за надворешни работи, за да агитираат со Заев за референдумот, меѓутоа ние успеавме. Сега што ми е поентата? Значи нема никакво руско влијание во Македонија. Ние како единствена Македонија од 2018 кога направивме еден пресврат во нашата политика, ние сакавме на Македонија да ја покажеме дека има алтернатива, дека имаме концепт, дека светот не завршува до Брисел и Вашингтон, дека е многу поширок. И они на таа кампања наша Заев ја водеше 2018 дека сме руски инсталации, дека руски пари, дека па еве јас сега да сум министер за внатрешни работи, да знам дека некој зима руски пари, ја одма ќе го затворам. И не само руски пари, било какви странски пари. Оти по закон, по нашиот закон е забрането да се финансираат партиите од странски. Јас веднаш ќе го уапсам сега. Еве нема ништо. Меѓутоа они цело време не следеле, Пендаровски го труеле со лажни информации агенцијата за разузнавање, Заев ова агенцијата за национална безбедност, нели едната е под председател, другата е под премиерот, го труеле со лажни информации, му пишувале таму информации, зимаат пари од ваму 300.000, 500.000 евра, Заев излегуваше за време на кампањата руски пари, инсталации, кај се тие руски пари сега инсталации? Значи тоа е голема лага, нема никакви руски пари и уште една изјава што ми остави впечаток кон Пендаровски, значи од која се гледа дека е поразително он да биде председател во државата. Спомнува пример од 99 година, он беше советник тогаш кај Трајковски и вика ние мора да ги слушаме за западниве земји за се. Народски кажано, ако ни кажат оди фрлете се во Вардар, треба да се фрлиме во Вардар. И тоа го кажува со примерот. 99 година му дошле од НАТО и му рекле на Трајковски, он бил таму во кабинетот советник, им рекле кога беше нападната Југославија од НАТО, им рекле дајте ни ја да искористиме и копнено територијата на Македонија за да поминуваат оружјето на НАТО, тенкови према Косово. И демек овие наши ве рекле, добро, во ред ке се согласиме, може ли Македонија во една итна постапка да стане членка на НАТО? И овие демек им рекле, вие не сте во позиција да поставувате услови, вие мора да слушате. И он сега тоа води заклучок дека ние мора слепо да слушаме. Ама чекај, има тука начин. Ако дојдат овие од западот безобразни, ако тебе да кажеме толку ти услува, додите се закануваат, има начин. Ке си отрчаш во македонска телевизија, ке си дадеш изјава, народот јас се повлекувам. Не можам да го издржам притисокот, си одам дома со фамилијата, не те чепка никој. Сега сакаме ние да бидеме ем председатели, ем пратеници, а ем да се плашиме. Сега така не бива. Значи он требал во тој момент да каже јас си давам оставка, па ќе дојде втор македонец. И на него ќе му прават притисок. И тој ќе каже си давам оставка. Тогаш тие шпионите тука на НАТО што ги водат тие разузнавачки работи, ќе ги информираат своите газди во Брисел, ќе кажат чекај, овој македонски народ вака е сплотен. Не може, сите се откажуваат. Така се штити национален интерес во државата. Добро, господине Бачев. Го преминавме времето и повеќе од што можевме. Ви благодарам за учеството во студиото. Фала ви на вас. Еве, значи пак ќе се вратам на почетното. Спасоте во честни политичари. Ние сме под број 8, ја бараме довербата на потеќе народот. Да. Благодарам уште еднаш.